Владата на Република Северна Македонија се грижи за достоинството и социјалната сигурност на граѓаните. Согласно со началото за социјална праведност, Владата до Собранијето ќе испрати два закони за помош на граѓаните кои не можат да ги платат своите сметки. Нешто што вчера само го најавив. Станува збор за предлог закон за отпис на камати и репрограмирање на долгови и трошоци на физичките лица и за измени и дополнување на законот за извршување. Не по своја вина, граѓаните, особено социјално ранливите, се соочија со камати кои повеќекратно го надминуваат основниот долг за кој и онака имаат потешкоти да го исплатат. Ова е направи од платата на долгот уште потешка и во голем број случаеви го загрози достоинството на граѓаните. За сите предмети, дадени на извршување до крајот на 2017 година, предлагаме со закон да се отпишат сите камати на граѓаните, должници кон јавните и државни предпријатија или државни органи и установи. Се што е државен орган, јавно предпријатие, установа на централно или на локално ниво. Во насока на праведно фаќање на сите граѓани, ќе им предложиме оваа постапка да ја следат и приватните доверители со доброволно бришење на каматите. Исто така, законот предвидува репрограмирање на долгот, односно плаќањето на главниот долг да биде на рати. Колку е поголем долгот, толку ќе се зголемува рокот на отплата, односно ќе се исплаќа на повеќе рати. Со тоа, исправаме уште една неправда, направена 2011 година, кога старите судски извршни предмети беа префрлени од судовите на извршителите и нотарите. Каматите на сите предмети кои се дадени за извршување, заклучно со 31.12.2017 година, од страна на јавните и државни предпријатија или државни органи, установи, се бришат. Доверителите кои се во државна или јавна собственост по сила на овој закон се должни да направат целосен отпис на каматите и репрограмирање на главниот долг и трошоците во рок од 3 месеци од денот настапување на сила на овој закон. Доверителите кои се во приватна собственост, отписот на каматите, како и репрограмирањето на главниот долг и трошоците, го вршат на доброволна основа. Се надевам дека приватните доверители, особено оние кои можат да си го дозволат тоа, на доброволна основа ќе го прифатат овој предлог и ќе се солидаризираат со граѓаните. Апелирам, како председател на владата, до сите оние приватни компании, Евана, Телеком, банките и многу други, самите знаат дека се тешко наплатливи вака доспеани долгови со се камати. Ако направат бришење на каматите, граѓаните сакат честно на рати да си го платат главниот долг. Доверителите со отписот на каматите и репрограмирањето на долговите треба да ги известат извршителите за прецизираното барање за извршување во рок од 30 дена од отписот на каматите. Со денот на стапување во сила на овој закон, извршителите прекинуваат со присилно извршување на предметите. Плакањето на главниот долг и трошоците во постапките пред судот, нотарот и извршителот ќе се врши во месечни рати, во зависност од висината на долгот и трошоците, ќе се врши на следниот начин. За долгови до 10.000 денари на 6 месечни рати. За долгови од 10.000 денари до 60.000 денари на 12 месечни рати. Од 60.000 денари до 120.000 денари на 24 месечни рати. Од 120.000 денари до 240.000 денари на 36 месечни рати и над 240.000 денари на 48 месечни рати. Или полугодие, година, 2, 3 и 4 години. Почитувани, денеска најавувам уште една измена на Законот за извршување, со која ќе бидат иземени од извршување граѓаните корисници на гарантираната минимална помош која најави Министерството за труд и социјална политика пред кратко време. Дополнително, со законот за измените на законот за извршување, им помагаме и на граѓаните приматели до просечна плата
на граѓаните со пензија до висината на просечната пензија, на децата корисници на семејна пензија и на хранителските семејства кои згрижуваат деца. Во моментот на 25.700 денари е просечната плата за сите со просечна и надпросечна. Од јануари просечната пензија ќе биде 15.500 за сите со просечна пензија и подпросечната пензија и за оваа категорија наши граѓани кои што исто така ги спомнав. Кај овие наши сограѓани извршувањето ќе се спроведува до една петина на платата или пензијата. Владата ќе испрати во собранието уште еден закон со кој ќе им помогне на јавните предпријатија да ги надминат проблемите со презадолженост. Со законот за отпис на камати и репрограмирање на долгови и трошоци на јавните предпријатија, предвидено е надминување на проблемите во јавните предпријатија основани од општините, особено долговите преземени од страна на општините. Каматите ги доведуваат во особено тежнати услови нивното нормално функционирање, финансиско работење и реализација на развојните активности. Проблемот се должи на огромниот износ на средства во рамките на утврдениот долг, кој се по основ на камати на јавните предпријатија кон државните органи и институции и установи основани од Републиката. Се предвидува задолжителен отпис на каматите од страна на доверителите, кои се државни органи, како и репрограмирање на долговите и трошоците на јавните предпријатија со цел нормално функционирање на јавните предпријатија и непречена реализација на сите нивни развојни активности. Доверителите вршат репрограмирање на главниот долг и трошоците во постапките пред судот, нотарот и извршителот во месечни рати, во зависност од висината на доспеаниот долг и трошоците и тоа на следниот начин. За висина на долг и трошоци заедно до 300.000 денари на 12 месечни рати. Од 300.000 денари до 600.000 денари на 24 месечни рати. Од 600.000 денари до 1 милион денари на 36 месечни рати, од 1 милион денари до 3 милиони денари на 48 месечни рати и над 3 милиони денари на 60 месечни рати. По усвојувањето на законите на седницата на влада, предвидена за одржување оваа сабота, односно утре, ги повикувам пратениците во собранието да ги подржат овие измени и да симнат од плеките на граѓаните уште еден товар и неправда. Кога станува збор за добросостојбата на граѓаните, вреди да бидеме сплотени сите и да им помогнеме заедно сплотени сите.